Административците на стендбај, власта го опипува пулсот, граѓаните револтирани. Вака во една реченица може да се опише моменталната состојба на предизборната идеја за скратено работно време на административците во петок. Дел од граѓаните кои ги анкетираше телевизија 24 и реунично порачуваа дека не 4, административците треба да работат и помалку часови. Тој 8 часа што работи ефективно, ни са 2 не работи дење. Ovo 4 часа, 15 минути ќе работи, ај дома. Ова и 4 има многу, по 2 сати треба да работи. Тоа има супер. Тоа има супер. Не ме тангира вообще никакво. Што ќе ме има да ме тангира? Мислите дека 4 часа во петок се доволно за да ги завршат своите обврски кон граѓаните? Како што има администрација, ми така доволно. И така не работат, и тоа да се скрати. Дел од универзитетските професори пак алармираат дека се планира да се скрати работното време на оние на кои што им се најпотребни на граѓаните. Тоа се всушност луѓето кои секојдневно на работа нудат или пружаат непосредно услуги на граѓаните. Тоа се луѓе кои издаваат решенија, лиценци, одлуки, луѓе кои работат на шалтери, луѓе кои примаат барања од граѓаните и токму заради тој факт на граѓаните на оваа држава ќе им биде отежнато со оваа законска измена да ги примаат секојдневно, односно да ги примаат континуирано и редовно услугите во петоците после 12 часа. Премиерот Зоран Заев уште вчера се правдаше дека идејата била на ДУИ, а дека разликите ќе се пеглаат постизборно. Од ДУИ пак денеска за телевизија 24 вела дека засега се работи само за идеја, а дали ќе биде и конечна одлука постизборно ќе се знае. Министерот за информатичко општество пораша дека се работи за бројка околу 20.000 административци кои што би требало да работат 4 часа помалку во петок. И додека актуелниот министер за информатичко општество размислува за скратување на работното време на оваа категорија административци, неговиот предходник од истата коалицијска влада, Дамјан Манчевски, во неколку наврати потенцираше дека административните службеници ќе треба да работат и двократно.